Драги мои, време е да започнеме со Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Модус Бенд подготвуваат нов материјал. Никола Кочан, вокалот на бендот, при интервју за ИНТВ вели дека за скоро време ќе изненадат со нешто ново. Повеќе од прилогот кој следи во продолжение. Во студиото на Никола Кочан во Битола постојано се крчкаат нови песни и нов материјал. Освен тоа што се подготвуваат песни за голем број музичари од македонската естрада, во моментов се работи и на нешто ново од група Модус. Јас се надевам дека за кратко време, неќам сѐ да откријам, но ти добро знаеш, вашата продукција добро знае дека секој пат сме спремни за нешто ново, секој пат изненадуваме и секој пат барем за некои работи се трудиме да бидиме први на некој начин и не знам. Ќе оставам тоа на публиката да го процени дали е добро или е лошо. Јас мислам дека ќе го прифати онака како што секогаш го прифаќал. Ние тогаш ќе почекаме малку да не изненадите со нешто убаво повторно. Како и секој пат, нормално. Ме боли да те заведам, на неа пак се надевам. Како и сите музичари, така и Модус Бенд периодов се доста ангажирани со настапи на фамилиарните прослави и собири, а секако не изостануваат и настапите низ рестораните и локалите низ целата земја. Ќе си викнам